ВМРО-ДПМНЕ бараат СДСМ да достави докази, обвинувајќи ги за креирање на лажен скандал. СДСМ ги следат парите и низ прес излегуваат со доказите за донациите на Томовски. Прашање на елементарна логика е фактот дека Томовски нема надлежност, нема учество во постапки за јавни набавки и нема ниту една службена одлука што може да се поврзе со тендери. Тоа е јасно уверлива и проверлива фактичка состојба. Кога нема факт, СДС се обидува да создаде лажен скандал со интерпретации и класични дезинформации. Таа стратегија можеби имала некаков полуефект во минатото, но денеска граѓаните очекуваат аргументи, а не инсинуации. Одговорност не се гради со политичка врева, туку со јасно, недвосмислени докази. Соопштија од ВМРО-ДПМНЕ. СДСМ го следеше трагот на парите и еве го одговорот. Томовски, почитувани, е донатор на ВМРО-ДПМНЕ. Еден од оние кои најмногу сакаат да се истакнат со високи суми. Само во 2021 година донирал 8000 евра на ВМРО-ДПМНЕ. Впрочем, таа сума може да се провери токму во овај јавно достапен документ: 499 700 денари, 100 000 денари, 70 000 денари, 100 000 денари, редовно Томовски уплаќа на сметката на ВМРО-ДПМНЕ. И не само Томовски, и неговиот зет Кутановски е донатор на ВМРО-ДПМНЕ исто така. Семејна фирма, семејни донации. Сѐ е јасно.